Ама може да има збор. Лошо сте навикнали, да му дадете. Не, така. Не може. Не, така. Пратениците од власта и опозицијата жестоко се раскараа на продолжението на матичната комисија на која се разгледуваат амандманите за предложените измени на законот за медиуми, пошто беше дадена пауза. Кавгата почна откако пратеничката Лилјана Поповска од Дом реагираше до председавачката на комисијата Ане Лашковска од ВМРО дека измислува нови правила и на сопартијец од Деспотовски му дозволува втора контрареплика. Во расправијата се вклучи министерот Манчевски, пошто Лашковска го искара. Министер, ве замолувам да се воздржите од коментари, затоа што ако мислите дека со закана овдека ќе ги заплашите братениците, се лажите. Манчевски тврди дека во ниту еден момент не упатил закани до никого во собранието, но и дека опозицијата намерно сака да го блокира законот. Ќе цитирам точно што реков. Се сеќаваме сите како поминавте во времињата кога си реплициравте самите на себе, алудирајки на петте месеци во кои што собранието и државата беше заробена со беспредметните меѓусебни реплики и контрареплики на пратениците од сегашната опозиција. Денеска расправата заглави на амандманот со кој опозицијата предлага да нема јавна расправа за членовите на Советот на АВМУ и на Програмскиот совет. Пратениците од ВМРО ДПМН е со став дека со ваквиот избор ке се вдомуваат луѓе блиски до власта, а дел од кандидатите само ке се оцрнат и етикетираат. Власта со став дека само преку јавен избор ке се види кој колку вреди. Тешко ми е да прифатам дека некој може да биде против јавна расправа која што ке ги представи кандидатите за некое тело. Те, јас треба да дискутирам и да кажувам, ама тој му е братучет на тој или тој во минатиот режим вака бил, онака бил. Ќе ги оговарам. Спорни точки и понатаму остануваат финансирањето на МРТ, кое е предвидено да е процент од буџетот кој постепено ќе се зголемува, но и како ќе се бираат членовите на регулаторните тела. Операторите кои реемитуваат странска програма бараат целосно да се тргне делот со гаранциите за авторските права. Според нив невозможно и неприменливо е операторите да гарантираат со целата своја кривична материјална и морална одговорност дека странските телевизии кои ги реемитуваат ги обезбедиле авторските права за Македонија.